Voštip се одржа првиот Радио Рок Джейс фестивал во организација на Канал 77, а под покровителство на Министерството за култура на Република Македонија. Еден од бендовите кои што зема учество на овој настан беше составот на Харкен. Тој е прогресивен метал бенд, формиран во Штип 2013 година. Настанот го искористивме за да поразговараме со членовите од овој состав. Како прво чест и задоволство ни што се видиме на ваков настан, кој за прв пат се организира во Штип. Бендот Харкен постои од 2013 година. Во оваа наша музичка кариера имаме издаден еден студиски соло албум, кој е повеќе од жанрот на метал музиката. Единствен бенд што работи во Штип во метално ваква музика и чест и задоволство ни е вече да ја представиме таа музика. До сега е сведено на доста разни фестивали, сами промоции што сме правили во цела Македонија и се надаме дека продолжуваме со тоа темпо и понатаму. Каде пали металот најдобро? Па металот обично секаде пали. Повеќе стана андерграунд музика, него популярна музика за разлика од другите типови на музика што се почитуваат во Република Македонија, но ние не се откажуваме од тоа. Се стремиме кон тоа да нешто ново да направиме, нешто не секојдневно. Таква ни е музиката. Радио Джейс Рок фестивалот беше во организација на Канал 77 под покровителство на Министерството за култура на Република Македонија.